Куманово по продолжение го доби работнички во заостанатиот суперлигашки двобој само 3 дена пред почетокот на нивната меѓусебна полуфинална плейоф серија. Поразот беше беззначаен за скопскиот тим, кој што поради подобрата позиција на табелата како второпласиран, ќе има предноста на домашниот терен во евентуалната мајсторка. Во ситуација кога и двете екипи сезонава по два пати се редуваа на свој паркет, тоа може да биде од пресудна важност во серијалот мечеви до две победи. Првиот полуфинален надпревар во кошаркарскиот плейоф, Работнички Куманово, в петок од 19 часот на Собранискиот и на Сателитскиот сервис.